Одземени автомобили на двајца возачи од Штип и Свети Николе. Едниот бил пијан, другиот оти возел со забрана. И двајцата се приведени, а ќе бидат поднесени соодветни пријави. Во текот на вчерашниот ден, полициските службеници на целата територија на државата лишија од слобода 11 возачи, од кои еден од Штип и еден од Демир Капија, поради управување возило под дејство на алкохол, двајца од Битола затоа што управувале возило без да поседуваат возачка дозвола и седум возачи, двајца од Велес и по еден од Тетово, Куманово, Свети Николе, Битола и Ресен, затоа што управувале возило иако имале мерка забрана за управување моторно возило од Б категорија. Лицата се приведени во полициската станица, а по насоки на јавен обвинител возилата се одземени и по целосно документирање на случаите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави, велат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не управуваат возило без положен возачки испит или доколку имаат изречена мерка за забрана за управување или доколку се под дејство на алкохол и сите заеднички да допринесат за побезбеден сообраќај.